Чекував. Вирвам. Да, не очекував. Каков е Милчо патот на успехот наспроти обштествениот конформизам? Да се успее, да речеме, наспроти текот на работите. Делувате неконформистички? Па не знам, не можам да споредувам. Зато не ви ги што... дупнеле гумите, не ви губиле станот? Уј, лошо ти е колку сакаш. Само, пошто неам кола, немале кој гуми да ги дупнат. Не, ако почнеш да се бавиш со туѓата лошо, ти стануваш роб. И предпоставам дека и вие тоа так сакавте да го кажете, дека еднаш кој ќе се влезе во тој циклус, тој круг, стануваш дел од кругот. Ова е добро, ова е лошо, ајде сега ќе се бавиме со доброто, а лошото не доаѓа предвид. Значи ти, ако дојдеш и ако ми кажеш програмски, сакам да напишеш ваков текст или сакам да снимиш ваков филм, ако се сложиме, супер, ако не се сложиме... Да, ќе се сложиме сите со тоа дека уметноста не се силува програмски, тоа е и ваша девиза, ваша мото во целата ваша работа. И не е лесно да се истера тоа, ама е, од друга страна, друго нема. А рековте, добро е да се бавиме со доброто, ама лани ова време се бавевте со еден наплив на негативни емоции. Значи, на ваша адреса стигна и се упатија критики на кои многу аргументирано им одговоривте. Веројатно не е прв пат да се соочите со туѓата лошотија, лошотилок, баш онако како што рековте, добро е да не ни влие, ама влие понекогаш. И не е едноставно... Да се биде, не знам, понекогаш на удар од филмската фела со која тешко се наоѓа понекогаш и заеднички јазик. Да бев на нивно место, веројатно ја ќе бев многу љубоморен. Не дај Боже. Така да можам да ја сватам, дури помалку и да ја оправдам лошотијата. Имаше пуно политика која се замеша во работата. Да. Предпоставам зборувате за реакциите на првиот спот од циклусот Македонија вечна. Затоа реков лани ова време ми се чини дека беше значи, точно така. Значи се поклопи политичка кампања, хајка, со еден куп љубоморни луѓе, и со луѓе на кои genuinely не им се допаѓаше спотот. Да, окей. Колку е он добар, ќе си каже времето. Едно време во едно ваше интервју прочитав ги нарекувавте криминалци и рекетари, оние кои што во себе носат вилите само лошотија и лакомос и адреналин. Па има и криминалци. Има, што да се бават со филм. Се бават и со други работи. Тоа веќе не е моја работа, тука си има МВР, кои треба да се бават со тоа што се несува да спотот. Оние кога работиш, знаеш, и дури и кога не сакаш да си признаеш, знаеш кога си направил нешто стварно добро и кога си направил нешто што не е толку добро колку што си сакал. За овој спот знам колку е добар. И тоа го потврдуваат и реакциите кои не се бават со политика или не се бават со личен однос. Тоа го потврдуваат и наградите што ги доби спотот. И фактот дека сајтот кој е промовиран преку спотот го имаат видено близу милион луѓе. Сега близу милиони луѓе, јас се сеќавам дека веднаш по иметувањето на спотот, значи два дена откако беше на сајтот, над 80.000 гледачи го има посетено, да. Што беше рекордна бројка за толку кратко време. Ама успехот тешко се простува. Веројатно најтешко е да се прости туѓиот успех. Да, јас мислам дека ние тука навистина многу тешко го признаваме или го простуваме неуспехот на еден уметник. Ама уште е многу, многу потешко им го простуваме успехот. Така да успешноста на уметникот ние секогаш ја цениме доколку дојде од надвор. Сега може вака колку да се сетам да се вратам во некое мое детство, Милчо може да и ке ми помогне, дека Леп и Сол беа на просторите на бивша Југославија толку популарни, толку познати. Меѓутоа во Скопје беа апсолутно така непочитувани до еден степен, нели?
треба да ја стигнат својата слава или да ја покажат својата уметност надвор од границите на Македонија, за да дојдат да направат концерт во Скопје и да речат, леле, па ние сме имале група која што вреди. Ние секогаш мора некој од надвор да не признае, за да не ми... Се случивте лично вие со таква реакција кога добивте неколку, зад вас имате неколку освоени награди, но меѓународни? Значи, не домашни, туку меѓународни. Така. Се случи да случајно сурфејќи по некоја интернет страна, по некои интернет страници, налетав на конкурс во Сараево. Конкурсот опфаќаше радио проекти од југоисточна Европа и си рековме, го имаме проектот, ќе го нудиме, нели. После месец дена стигна она прекрасна реченица congratulations you win, нели? Значи квалитетните проекти секогаш знаат да си го најдат своето место и заслугата доаѓа на овој или на овој начин. Можеби не секогаш во време, во прво време во кое се очекува или од адресата од кој што се очекува да се добие признанието, но кога тогаш резултатите се појавуваат. Да, меѓутоа ние кога конкурирафме не очекувавме признание. Потоа тој проект ја доби првата награда на Обединетите нации. Мислам многу често нели ние собствените вредности тук на некој начин ова ги подценуваме. Така. Апропо муабетот, но се чувствувате па некогаш повеќе почитуван во Њујорк отколку во Скопје? Опа, да. Да. Сигурно тоа никогаш не било немало сомневање околу тоа, ама во Скопје сум од други причини, од ирационални, сентиментални, крсти ги глупави, ако сакаш причини, затоа што има луѓе кои ми значат, кои ги сакам, кои ме сакаат и сакам да се видам со нив. Они не можат секојаш да бидат во Њујорк за да се видиме и поради препознавање. Што е исто така емотивна категорија и рационална препознавање. Некаков заеднички код? Препознавање на работи, препознавање на слики, препознавање на места, препознавање на јазик. И мислам дека тука се прави некоја синапса во мозокот, која... у која тие работи ти играат улога, ти станува многу важно, ти е убаво кога ќе видиш некоја слика што порано си ја видел. Е сега, ако тие слики, ако најголем дел од тие слики до своји 5 или 10 години си ги креирал во Скопје, тоа што во Скопје сакаш да се вратиш за на некој ирационален начин да ги пресликаш одново. Ама не се сетија во Скопје да ви искористат и покрај еден куп академски конференции по повод ваши филмови и покрај тоа што предавате на постдипломски студии режија во Њујорк на универзитет, не се сетија во Скопје да викнат група на студенти или филмски љубители на кои ќе им одржите неколку предавања? Не се сетија. Не се сетија. Не, имаше... Да им ја пренесете вашата формула за вашиот успех во филмскиот свет. Имаше, еднаш бев гостин на филозофски факултет, имаше многу студенти и имаше две понуди, еднаш од правен и еднаш од архитектонски факултет, кој не се случија затоа што термините не ни се поклопија. Ама инаку не, мислам дека не е ништо чудното. А на студентите во Њујорк, што им велите, како се прави успешен филм? Па има два дела, две работи. Има занает и има срце. И ја на првиот час првим кажувам дека се уште не има доцна да преидат на медицински факултет. Добро. А после им викам дека ако веќе не се откажале, ја можам да ги научам занает, што само по себе не е бог знае што. И можам да им помогнам, да ги стимулирам, да ги провоцирам, да ги натерам, да се соочат со срцето, со тоа што стварно сака да го кажат, а не тоа што некој друг го очекува од нив да го каже. Ти занает и срце. Занает и срце, да. Добре. И тоа не по тој редослед. Срце па занает? Срце па занает, да. Добре. Тој е уште еден показател дека не постојат формули во било која фела, во било која област, конкретно за тоа како да се успее во нешто. Некогаш е во прашање, значи, на и собствениот инстинкт. Наследната тема на која што ќе преминеме ќе биде во однос на тоа дали успехот се постигнува после макотрпна работа и многу труд, или пак е некогаш прашање на среќа и случајност како ќе ви се наместат коцките. Да погледнеме прво анкетата, еве што велат случајните минувачи на оваа тема, па продолжуваме со разговорот во студиото на Пулс. Малку е талент, друга е труд. Тоа зависи од среќата, али најмногу зависи од трудот. Значи колку ќе вложиме, толку ќе добиеме. Се што сум посакала, ми се остварило. Со труд е за мене успех. Ако го вложиш трудот, сте ќе имаш и среќа и све. Ако не работиш, ништо. Во се треба вложен труд. А сето тоа ќе се верификува преку успехот.
Во мојата филозофија среќата никогаш не доаѓа сама. За да ве снајде среќа, вие прво мора да се најдете на среќното место. Колку ќе вложиш, толку ќе добиеш. Зависи кој под каква звезда е роден. Тоа е. Треба премногу да вложиш за да го добиеш тоа што го сакаш. Мало влијание може да има и среќата, ама секако на вложениот труд. Најповеќе на вложен труд. 10% е среќа, 90% е второто. Видите, нема среќа во успехот. Човек мора да вложи многу инвестиции и интелектуални, и материјални, и од сите аспекти да ги практично пласират. Вложениот труд, но сепак треба се нарадат и звездите, нели? Нема импровизација во успехот и во среќата, се разбира. Многу е добро во животот, кога некој позади ви штити грбот, вие напред може да десите. Некој пат не можете да се завршате назад, доку напред гледате, одите и тоа ќе биде се добро. Така.